Оваа иницијатива за заедничка Македонија не се однесува само на она возраст, нели, која што е најбунтовна, на младите. Јас мислам дека и пензионерите, нормално и постарите, со своето искуство, со своето знаење ќе допринесат барем малку, барем малку за она што се вели да се осознаат овие современи проблеми, оваа состојба која што е исклучително критична и која што мора да ја решиме на начин кој што ќе одговара на целиот народ. Народот наш сака да живее во една татковина, сака народот наш да живее мирно, да има спокојна старост и да има нормално млади луѓе кои што ќе ја носат оваа држава напред. Така да бараме што поголема масивност, што повеќе присутни да бидат на овие протести, да можеме, значи, нашето барање да добие свое поголемо значење, како кај нас во Македонија, така и надвор од Македонија.